Власта го прифати францускиот предлог, ги оформи работните групи за уставни измени, па после сите тешки одлуки на кои се противеше речиси цела македонска јавност, но и дел од експертската фела, препозна потреба за лидерска средба. Откако премиерот Димитар Ковачевски најави дека ќе го покани лидерот на ВМРО-ДПМНЕ на средба, чиј став е јасен дека неговите пратеници нема да поддржат уставни измени под бугарски диктат, се отвора дилемата. Дали лидерската средба е задоцнета? Според поранешниот пратеник Илија Димовски, средбата Мицковски-Ковачевски би била добра да се надминат разликите, но пологично е да се разговара за предвремени избори, бидејќи како што вели, некој мора да понесе одговорност за прифаќањето на францускиот предлог без консензус. Со оглед на фактот дека нема да се договорат за уставни измени, единствената опција и единствената логика во целата работа е да се договараат за предвремени избори. Заради тоа што власта се обиде на секаков можен начин да изврши притисок, директен, индиректен, преку странци, преку домашни и така натака, и се гледа дека ваквиот, под вакви услови опозицијата не е спремна да прифати уставни измени и некој треба да си ја сноси цената. А цената треба да ја прифати, да ја плати тој кој што го прифатил францускиот предлог без консензуална поддршка од македонското општество. Вакви лидерски средби, вели Димовски, беа потребни минатото лето, кога требаше да се изгради еден општ национален консензус како Македонија да постапува на патот кон Европската унија. Лидерската средба е задоцнета заради тоа што требаше вакви лидерски средби да се случуваат пред прифаќање на така наречениот француски предлог. Во тој случај државата ќе имаше изгледна шанса, доколку се земеа во предвид интересите на сите граѓани, изгледна шанса да продолжи по оваа траекторија. Во каков формат ќе биде лидерската средба? Дали ќе бидат присутни и лидери на други политички партии од македонскиот и албанскиот блок? И дали веќе е испратена покана до Христијан Мицковски? За сега нема одговор од владата. Според најавата на премиерот, главна тема ќе бидат уставните измени. Мицковски пак прифати лидерска, доколку се разговара за националните и државните интереси, но и за планот што ќе се прави откако, како што рече, нема да успеат уставните измени.